Гледај го ова, Јокиќ се буни затоа што знае дека ова е топка за Денвер, меѓутоа е дувната на другата страна. И сега овие идат да си изведат аут, Јокиќ бара челендж, ама нема време доволно и за да ќари, лудиот се симнува и ги врзува патиките. Чекај, за да ќари време за овие да ја прегледаат снимката? Прегледаат на клупа, да. А, и види го мангат. Тимов на Денвер во тоа време гледаат дека е стварно топка за Денвер и истрчува Мајк Мајк Мелон истрчува и им бара, да. Тоа значи дека и челендж ќе има бара. Челендж. А како беше, имавме видео за како краде време? Да. На примен кош времето не се стопира. И Денвер, приметете ги стално, значи ако имаат водство од 9 разлика, 4 до крај, ќе примат кош, Јокиќ као ќе ја подшутне топката негде, да. Или па ќе иде ќе ја брка, разочаран зашто примивме па кош, разочаран, нешто се мути, брка, па ќе се сопне пак. Течат по 15 секунди, течат така, фира. Па му ја додава на судијата, демек не знам дека можам да изведам. Да, да, да. Ликот е луд. Најинтелигентен кошаркар на сите времиња?